Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Градските гробишта во Штип во трева до колена се чистат само за задушница, реагираат граѓаните. Дополнително додаваат дека мора сами да си ги чистат местата. Надлежните советување ќе се коси од утре. Повеќе од еден месец граѓаните на улица Христијан Карпош и Осоговска во Кочани, заборавени од надлежните, се работеше на поправка на цевка и сега улицата стои раскопана. Директорот на комуналното јавно предпријатие Водовод Кочани вели реакциите се оправдани и проблемот ќе биде решен. Високите сметки за електрична енергија вистински удар за општините. Берово ќе се бори преку редукција на уличното осветлување, во Штип ваков метод нема да се применува, дополнително ќе се осветли секоја улица. Расчистени 21 кривично дело на територијата на секторот за внатрешни работи Штип во текот на месец април. Поднесени 15 кривични пријави за 18 осумничени сторители. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!